Почитувана колешка, имавте избери дела, имавте отчети, имавте проверено, имавте, не знам што имавте, имавте добра тендери носечи. Абе, што од тоа остваривте? Кажете ми да слушнам три проекти што ги остваривте. Овде прашувам од оваа говорница 4 години. Кажете, овој проект што го предвидивме во првата изборна програма го направивме. Вториот проект го направивме. За што да зборуваме? За која убавина да зборуваме? За мостот Чудо, за двата кружника кои тие се, нема ништо друго. Нема какви подземни, надземни гаражи, нема басени, нема стадион, нема спортска сала. Ништо нема, луѓе. И ти земаш овде ќе ми кажеш кој има од улиците. Ајде, ајде, идеме на овие теми, држиме утре сабајле. Вработувањето, колешке, ова оди на терет на граѓаните на општина Битола, тоа е целата работа. Осум пушта во пензија, 31 вработуваат. Тоа е проблемот. Не е проблемот, ние зборуваме денес дали ова оправдано, економски оправдано. Дали така треба да биде, јас го гледам планот, го гледам законот, знам дека така да треба да биде. Сме за вработување на луѓе, меѓутоа да отвориме нови работни места. Значи не може јавното претпријатие оди тони со негативен финансиски резултат, а прима вработени. Што ќе прави со нив? Што ќе работат? Ќе работат, се прошири дејноста, се направи Битола. Ова Битола е празна. Празни се, се празни, вие, вие земате себе, кажа, тоа е колку било убави. Не е така. Не е така.